motivacija ta za mene, kako i za site останати internacionalni studenti koji što dalje da studiraju vo Sad, е останувањето во Сад после студиите. На 12 години ја режирал својата прва ТВ драма, дела од Нобеловото зражение на најдобри светски матуранти, а во 2015-та добива Нобелова награда за млади, за неговиот потенцијал достигнување и активности во областа на филмот и театарот. Нив ги доделува зражението Нобел, основан од Клейс Нобел, внукот на основачот на Нобеловите награди. Неговиот филм «Дајма Кјато» на 11 март годинава бил прикажан на Универзитетот на Јужна Калифорнија како најдобар студентски филм од Македонија. Јас имав планирани најавени летни ангажмани во Лос Анджелес филмски и имав планирано попишување на работен договор за моје вработување во Холивуд во Лос Анджелес од овој септември. Поради ковид ситуацијата, сите тие работи не успеав да ги реализирам. Додека работите не се вратат назад во нормала, престои моје чекање од моја страна, така што не можам да ги искористам овие понуди и овој интерес од Холивуд во моментот. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски.